Слободниот лов на граѓанскиот стандард за трговците е отворен од 1 март, кога цените ќе можат без ограничување сами и пазарно да ги формираат. Неизвестноста која има рок уште само 24 часа за граѓаните не нуди никаква алтернатива освен по високи цени. Кои производите очекуваат дека најмногу ќе се покачат? Кои цени ќе поскапат од 1 март? Според вас? Па кажуваат млеко, сирење. Да. Други прехамбенци. Сите кумај, млеко, сирење, кашкавал, тоа се ќе се покачи. Леп млеко. Овошчето ќе биде поскапо. Сите. Млечните. Млечни и све. Уопште не знам што ќе да поскапи. Кој ќе улезам у продавница, тогава ќе видим што е по. Сите овие прехрамбенци, сирење, млеко, леп и други работи. Важно, прехрамбенци во весна. Од своја страна, земјоделците велат дека сега е се уште рано да се зборува дали и тие ќе тргнат со повисоки цени, но гаранцијата е активна само до 1 април. Така, за граногранарските производи во Струмечки регион или во Македонија е се уште рано да се збори, пошто не излеваме, еве сега е лютото пиперче само излезено на пазарот од Македонија. Другото е се некаде после, како домат, како краставица, како оние по трпезни салати, после 1 април. После 1 април. Затоа до 1 април имам уште 30 дена. Значи ке имам ние и увоз на моментално, тоа ќе го каже самиот пазар, побарувачката на трпезата, а од после... Ние кога ќе излеземе, ќе видиме што ќе биде. Значи, сигурно, нашите цени нема да бидат повисоки од увозните. Сепак, покачувањето на цените и нападот врз животниот стандард може да однесе и жртви, доколку сонив се претера и граѓаните го најдат виновникот и тргнат во осветнички изборен поход. Дали евентуалните нови високи цени ќе влијаат на изборите? Дали политичарите треба да се казнат за високите цени? Имаме избори. Треба. На нас пензионерите ништо не даде, они се си качуват. Ние помнят като 78 поздно на пензионерите. Нищо не се дали, он не инвалид. Па, аз съм инвалид, на мен нищо не даде. Ма, не схватливо како работят. Една и друга партия политичка не вреди 5 пари. Треба. Предстои избори престои. Треба да се казнат, да. И ти како? Треба се казнат. Как? Какво? Се право губене на властта. И надеваме се дека наредните избори ке донесат луѓе што ке мислят за народа. Треба да се казнат. На нин платите се качуват, а на нас пензиите место стоат. Како ти преживееме ние? Ке видиме крајот, ќе каже тогаш за изборите. Ке го кажеме ние крајот.